Истрагата во моментов продолжува со тоа што во моментов јавните обвинители, дел од јавните обвинители се во Кочани, а дел јавните обвинители се во Скопје. Во исклучително сложена постапка се работи, го кажавме тоа и минатиот пат. Во моментов се сослушуваат сведоци, се сослушуваат оштетени и други лица кои се знаат нешто за настанот. Во меѓувреме исто така се координира со вештите лица во однос на она што треба да се вештачи. Нема никаква селективност, до сега нема да има ни натаму. Јас го кажав еднаш за еден медиум, значи се до завршување на истрагата можно и евентуално проширување. Меѓутоа тоа зависи од доказите и зависи од она што јавните обвинители ќе го обезбедат. Во моментов има обвинители во Основното јавно обвинителство Кочани и обвинители во Основното јавно обвинителство Скопје и вршат распит и во Кочани и во Скопје, така да согласно динамиката која е утврдена, ја мислам дека нема никаков проблем да се заврши постапката во предвидениот рок и да има обвинение.